Следните три кола од Втората фудбалска лига Исток би можеле да бидат клучни за напредокот на Брегалница на второлигашката табела, со оглед на тоа дека се среќава со екипи кои се позиционирани пониско на табелата. Во 16-тото коло штипјани најпрво ќе се сретнат со екипата на радовишки Детонит. Второлигашкиот дебитант во последните три натпревари загуби од Китго со 4:0, во пријателски натпревар со Борец со 1:0, а во првиот дуел од првенството ремизираше против Тиквеш со 1:1. По пречекот на Детонит, Брегалница заминува на гости кај Плачковица. Силниот втор радовишки претставник во последните три меча ремизираше со Каменица Саса, славеше над Партизан Брешани со 2:0 и загуби од Борец со 3:0. Веќе во 18-тото коло, Брегалница се среќава со најслабиот конкурент во првенството, Каменица Саса, која бележеше низа од девет порази едно по друго, се до славието над Китго во сабота од 1:0. Доколку успеат штипјани да ги добијат овие три кола и доколку ги послужи среќата кај другите дуели, теоретски можат да се издигнат и на втората позиција. Но доколку се земат реалните очекувања од дуелите на другите конкуренти на Брегалница, оптимистичко, но реално очекување е третата позиција. Каков исход ќе даде играта на штипјани, ќе знаеме веќе во сабота на првиот дуел со екипата на Детонит во Штип.